Браво. Ние идиме. Добар ден. За да има. Деца нема да видите. Нема деца? Нема. Чупиња нема. Нема ни чупиња, ни деца. Ништо нема. Продавница има? Е? Продавница. Продавница има? Продавници има две, ама само слаби отвораат. Таа долната може да отворат, тук дома е. Аха. А во овде ше едно сред село. Вие сами сте тука? Е? Сами сте вие? Сами сме, има. Аха. Јас со бабата. А, со бабата, добро. Нека има сами. Ве слуша бабата? Ве слуша? Не може да оде таа. Аха. Колку години имате вие? 89. Се наоѓаме сега во срцето на Прилепско Мариово. Ајде, кленде. Тука седам во Мариово, ми иди да викнам, гушни ме природо. Па сега тука многу е живописно, секое камче наредено е прописно. Како Робинсон Крусо, сум на авантура, сега брат, правам јака тура. Тука со Иван, тој денес ме снима, а јас рецитирам. Сега Васко тука доаѓа во кадар со фристајл, тука моја во Мариово, правам јас масакар. Брат, бевме во селото Манастир, таму беше тивко, ние бевме најгласни. Почнавме многу силно да викаме, замилјавме Витолиште и внатре се сликавме. Видовме само две-три баби и еден стар дедо кој немаше заби. Имаше 89 години и сега не знам како животот него ќе му помини. Брат, уште колку ли ќе има, но сепак јас таму пак ќе идам и ќе се вратам дома. Повторно бе, брат, ние рокаме во кола и кога ќе излезиме и одиме до Прилеп да го оставиме Аце, брат, таму ние сме биле и вчера и некни. Па сега повторно бе, брат, ништо ново треба да ми текни. Па сега бевме и во Штавица. Тука не гледам јас никој, само гледам неколку луѓе со џипој, таму паркирани, таму во селото. Сега таму сакам да го видам дедото, уште еднаш со магарето Марко, повторно ние тука во селово сме хардкор, тука во оваа област, брат, нема луѓе и се е пропаст. И сега гледам, нема образ детски, јас, брат, само сакам таму да слушнам песни, да го видам Петар. Сега каде сум, на некој километар од таму, од мостот на реката Црна. Во жара.